Како одговорна и загрижена опозиција, која што вети дека будно ќе ја следи работата во случајот, не работата, владата предводена од СДСМ и ДУИ, го покренавме ова прашање за доверба на владата со една цел, а тоа е јавно да ги изнесеме сите факти и аргументи. Зошто оваа недемократска, неспособна, најнеработлива и сигурно најкриминална влада во историјата на Македонија треба да биде минато? Господине Заев, вие сте предводник на најнеспособната и најнеработливата, повторувам уште еднаш, влада во историјата на Република Македонија. Тоа не го зборувам јас и не го зборуваат само пратениците на ВМРО-ДПМНЕ. Тоа го зборуваат граѓаните на Република Македонија. Оваа влада покажа и докажа дека нема капацитет за водење на институции кои се од извршна власт и, наместо да се зафати со решавање на реалните проблеми и потреби на граѓаните на Република Македонија, како што, впрочем, и ветувавте во предизборието, вие работите исклучиво за остварување на своите партиски и лични интереси и за одржување пред се на климавата коалиција која што еве функционира заедно со ДУИ. Со цел да останете на власт, навистина сериозно ги подривте и националните и државните интереси на мојата и вашата татковина Република Македонија. Република Македонија, за жал на граѓаните на Република Македонија, повеќе нема демократија. Република Македонија е држава во која премиерот и министрите и претставниците на власта во исто време се и политичари, и судии, и обвинители, и бизнисмени. Единствени проекти кои што ги спроведувате откако сте на власт се нагло партизирање на апсолутно сите институции.